Алло, добро ден. Добар ден, дечки. Абе, се јавно на гласот на овај на печката на акумулатор, го продавате. Стварно ли ви стигна? Дечки, имате вие нека грешка. По нема везе, ако е тешка, ќе дојдеме ја, брат ми, Африм, Нурзим, Александар, Джевджет. Ние многу брача сме, каже, ако го продаваш ли, одма ќе дојдам. Бе, дечки, грешки имаш, бе. По нема проблем, ако е тешка, бе. Дечки, аре, не замарај. По не замара за друга, бе, за пари ќе го купим, нема проблем, ајде, кажи.